Локалното реално шоу од невиден криминал на веќе пропаднатата југоисточна СДС е во тотален колапс, дисбаланс и изгубен тек. Граѓаните на Делчево заслужуваат одговор на некои прашања, а ние ја чувствуваме таа должност да ги побараме одговорите јавно. Бараме јавен одговор од директорот на јавно комунално претпријатие Брегалница од Делчево, Стојче Стојковски, или од неговиот шеф во општинската зграда на прашањето дали е вистина дека пред извесен период е пристигната забрана за отуѓување на возилото наменето за развозување на директорот, марка Шкода Јети, со регистарски број ДЕ 3926 АБ, въз основа на барање на јавната здравствена установа Центар за јавно здравје од Кочани, поради ненаплатен долг кон веќе споменатата установа. Дали е вистина, директоре, дека истиот овој долг пред извесен период е наплатен преку извршител? Она што не загрижува нас, директоре, како сериозна политичка партија, е зошто комуналното не си ги сервисира долговите и зошто вие, како директор, го изложувате истото на дополнителни трошоци за присилна наплата. Дали неговиот шеф, со функција градоначалник, знае во каква состојба е јавното комунално претпријатие Брегалница на неговиот мирник, или само му ги користи вработените кои неколку месеци немаат земена плата за извршување на задачи без да плати и денар кон јавното комунално претпријатие Брегалница од Делчево? Дали воопшто знае да раководи и управува со средствата кои ги добива претпријатието од граѓаните? Дали граѓаните се должни да плаќаат за вашите казни, заборавени рокови за поставени службени возила? И кој ви е планот да одговорите на сето ова, но и на следните наши факти и докази на теми кои ќе се од исклучителен интерес за сите граѓани на Делчево, а за кои ќе известуваме?